письма. Се свлекле облаците. Денот е студен. Уморено чекорам долга колона. Пристига ме капнати. Запрев возбудено ми дадоа писмо. Ми пишала она. Писменцето молчи во моите прсти. Го отворам веднаш. Што пишала старата? Дал уште пред кандило таа се крсти и здрави од Бога за сина си бара. Со погледот минам по буквите груби на нејната невешта старечка рака. Загрижено праша за сина си љубен, за кого што насаме често заплакала. Загрижено праша по мајчински пробрано. Со облека како си? Сакаш ли нешто? За мене да не мислиш. Уште сум добра, но болеста може кој ден да ме склешти. Се расипа времето. Повеќе проснежува. А зимата некако потешко врви. Од нозете варди се, знаеш, си нежен. Штом нешто би направил, размисли првин.